Македонскиот дипломат Миле Миленкоски, кој беше уапсен во Србија кон крајот на август заради вмешаност во македонско-ерменската дипломатска афера, бара да биде екстрадиран во Македонија наместо во Ерменија и да му се суди во нашата држава. Миленкоски, кој се наоѓа во екстрадиционен притвор во Врање, Србија, преку своето семејство испратил писмо до редакцијата на Слободен печат, во кое тврди дека не е виновен и очекува надлежните во Македонија да покренат брза постапка за случајот, во кој според него се инволвирани 7-мина, од кои 6 македонски државјани. Од страна на судот ми беа доставени доказите од Ерменија. Во нив нема ништо што би укажувало на моја вина, ниту пак може да има. Копија од доказите е доставена до надлежните институции во Македонија. Верувам дека Македонија е правна држава и оттаму верувам дека надлежните ќе покренат брза постапка. На овој начин правдата би била задоволена и случајот комплетно разрешен, што е моја најголема желба во моментов. Овластен адвокатот, семејството на Миленкоски и дојавниот обвинител на Македонија поднел предлог за преземање на кривично гонење по службена должност, бидејќи Ерменија го обвинува Миленкоски за недозволено преминување на државна граница, што е дело кое е офатено и со кривичниот законник на Македонија. Од јавното обвинителство засега немаат информации дали јавен обвинител го примил ваквиот предлог. Повеќе детали најавија за во понеделник. Ниту во Министерството за правда до овој момент нема пристигнато барање од надлежен суд или обвинителство за екстрадиција на Миленкоски во Македонија, потврдија оттаму за Канал 5. Во меѓувреме се расчистија дилемите кого македонските дипломати со приватен авион и дипломатски пасоши во 2019 година извлекувале од Ерменија. Од ерменското обвинителство за порталот МКДМК велат дека се работи за македонскиот градежен бизнисмен Бранислав Димитриевиќ, кој бил обвинет за измама во таа земја уште пред години, во истиот случај во кој бил вмешан и Левон Саркисјан, брат на поранешниот ерменски председател, но нивните истражни органи немале податоци дека македонските дипломати му помогнале и нему. Според информациите, побарањето за екстрадиција на Миленкоски во Ерменија, идната недела треба да одлучува апелацискиот суд во Ниш.